Едно од основните начела во политиката е да се држиме до тоа што го ветуваме и да го реализираме она што е суштинска потреба и барање на граѓаните. Денеска заедно со председателот на Советот на Општина Струмица, заедно со представници од секторот за урбанизам и комунални работи, заедно со останатите советници, сме на увид на реконструкцијата на улицата Крушевска република, долш уредениот порој на Крушевска република, што представува едно убаво шеталиште во овој дел од градот. Оваа инвестиција е комплетно финансирање од основниот буџет на Општина Струмица со 19 милиони денари. Станува збор за реконструкција на 580 метри, значи комплетно вадење на постоечкиот слој на асфалт, тампонирање и нормално поставување два нови слоја на асфалт. Овде би сакал да нотирам и да се заблагодарам од моје име, од име на Советот на Општина Струмица, за целото трпение што го има граѓаните кои што живеат долж поројот Крушевска република, зошто оти на вистина 2,5-3 години веќе интензивно има градежни работи и нормално тоа доведува до пореметување на мирот на граѓаните. Но еве од овде замолувам за уште малку трпение и во многу кратко време, односно согласно јавната набавка, во рок од 12 месеци ќе биде комплетно завршена улицата и на вистина овој дел од градот ќе биде достоинствено и убаво место за живење. Нека ни е со среќа, уште две практично нови улици во нашиот преобол град Струмица.